Благодарам, претседателка, за тоа што ми реплициравте и, нели, повторно уште еднаш го потврдивте вашиот личен став, но верувајте, сметам дека тоа е личен став на мнозинство граѓани во Република Македонија и покрај тоа што, ете, за жал и самите вие кажавте дека сте барале, но не сте нашле некое законско решение со кое што би излегле со некој конкретен случај. За жал, многу ми е криво што еве и вашава работа на крајот ќе се сведе на повикување на граѓаните во Република на морал. Очигледно е дека кај нас можеби нема и добри законски решенија или ги имаме, но само на хартија, проблем е над имплементација и почитувањето, но проблемот со моралот дефинитивно треба да го решиме. Јас ве поздравувам, иако можеби малцинство сме во државава кои што се повикуваме на морал и за кои што моралот е можеби прва карактеристика, без разлика дали се работи за власт и опозиција, но да останеме така, без разлика дали ќе имате уште средби со вицепремиери, дали некогаш власта ќе се смени, да останеме така. Ви благодарам.